E, dečko, dečko! Dečko! Dečko, be! Šopriš, be! Šopriš! Šo šopram, be? Šo šopram, pa njeli gljaš? Močam, uriniram, kako sakaš, kaži go, to ja pram. Bože, bože! Šo bože, bože? Evo, i tuka se postavilo predstavljanje, zašto go pravite to? Zaš? Kako kučinjata, be, sestro, šo prat kučinjata? Eli močat, i urinirat, i obeležuva teritorija. Da. Сега помина изборите? Помина. Е, по чим помина изборите и ние ще имаме секюрити агенција, овие што се за обезбедување, обележуваме територија и после ќе собираме пари од овдека. Толку ли не ти е јасно, мајкунста? Па, бидете по-конкретен, не ми е јасно баш да ви кажа. Ами што да бидам по-конкретен? Ние имам агенција за за обезбедување на луѓе, на имоти, на, каже го, станове, на продавници, на кафанчуги. Добро. На, и све тоа и ја обезбедувам. Лајф ми се вика агенција, што нели сега све со живот врзано ово, она. И тоа е, и кој обезбедуваше се ти изминати години? Сашо Мијалков, така беше? Така е. Епа, тешки милиони ги заработил. Епа, му заврши време до сега, е време за нови агенции, мислам. Снимате, е? Епа, снимаме. И чекайте сега да ве прашам, како функционира вашата агенција, не ми е ясно тоа. Много просто функционира мојата агенција, много просто. Е, сега да... Е, дојде вамо, малце, дечко, дојде вамо, дојде, е. Ова е газда на кафан. Здраво. Здраво. Тука ти е кафанчето, а? Да, бе, овдека. Е, по одлично, а? Имаш агенција за обезбедување? Не, немам. Немаш агенција за обезбедување? Немам. Па дали си безбеден човече кога немаш агенција за обезбедување? Не сум имал проблем до сега, што знам. Абе, не си имал до сега проблема, може ќе имаш проблем, така? Да сега размисли, малце, размисли, еве ти визит картица. Ја ми се дутре за утре и да се договориме да те обезбедуваме, мислам, ја и мојата екипа. Сваќаш? Добро, фала. Ќе размислам, али мислам дека нема потреба за секјурити. Абе ти така мислиш, ама сега не се знае животот што ти носи, така? Мислам, тоа е како ти објаснам, еј. Колку е смешно. Беше многу сигурен овој како да не ќе дечко. Е, овој сега се прави дека не ќе, ама не размислува, знаеш, треба малце перспективно да размислуваш во животот. Сега он има кафана, знаеш што ќе му направиме? Што? Ќе му доеме еден ден тие џамовите со шипки со камења и му разбиеме све, ќе му направиме пич вез да биде тоа кафана. Нема си ја познае, мислам, разбираш? И после ако не му текне? Е, сега ако не му текне, знаеш што ќе направиме после влеземе со цевки после 2-3 сати после полнок, абе внатре стакло мислам, крш му правиме и после може ќе му текне. Е, ако и тоа што не му текне, па има еден џип таму и малце џипот ќе легне, мислам, ќе се одвои од земја, знаеш, бабаго една експлозија виноќе во време. И добро, и еве ако не му текне и тогаш што ќе направите, дечко? Е, тогаш на сцена стапува Џони. Џони крши Коски. Џони, дојде те види госпожа, дојде вамо, дојде. Дојде вамо се, слушај се. Џони, Џони карате, абе црни појас трети дан. Многу сум среќен јас. Што ти? Полека бе. Денари се зголеми. А, акцизата. Многу сум среќен. Акцизата е многу среќен. Пушти, ајде, пушти. Пушти бе, мајку, ова е нежно раче. Ти викам ја, Џони крши Коски, мислам, кој ќе скрши Коски таму, веќе влак планира сте сестро, мислам, тоа е тоа. Него гледаш, стресно и твоја професија, тебе ти треба вака за обезбедување да си земеш некој како нас, како агенција што имаме. Е, Џони, иди сега ти малце таму тренирај со тоа пиштол, пошто ќе има пушкарање низ Скопје. Ајде, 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 метла сега, не туку, добро, добро. Готово, госпожа, завршивме. Добро, фала, завршивме, ајде, продужи си.